Успешна 2016 година за општина Кривогаштани. Градоначалникот Затковски денеска на пресконференција информираше дека изминатата година вкупно биле реализирани 36 проекти во висина од 2 милиони 800 илјади евра во повеќе сфери од општественото живеење и работење, кои имаат за цел подобрување на условите на живот за граѓаните, како и општината да прерасне во урбана заедница. Најголем дел од инвестициите во 2016 година во општина Кривогаштани биле вложени во делот на патната инфраструктура. Најголем дел од инвестициите се вложија во делот на патната инфраструктура, каде што беше комплетно реконструиран регионалниот пат Кривогаштани – Воѓани во должина од 10,5 километри, како и реконструкција на регионалниот пат Обршани – Боротино во вредност од 1 600 000 евра. Во делот на овие инвестиции можеме да ги напомениме и локалните улици, кои што беа асфалтирани во текот на 2016 година и со тоа заокружиме еден поголем процес во делот на патната инфраструктура, меѓутоа тука нема да запреме како општина и нашите инвестиции во наредната година ќе продолжат во асфалтирање на нови улици. Уште еден битен сегмент во кој општина Кривогаштани изминатата 2016 година вложи над 420 илјади евра е комуналната инфраструктура, односно изградбата на два нови канализациони системи во населените места Крушејани и Славеј. Исто така во оваа општина комплетно беше уредено централното подрачје. Изградена е нова сала, нова детска градинка, а пуштено беше во употреба и повеќенаменско спортско игралиште. Инвестиции имаше и во делот на културата, односно беа отворени два нови археолошки локалитети, а се инвестираше и во делот на економијата. Не помалку, нашата локална самоуправа посвети внимание и на самата економија во општината, во делот на нови инвестиции, како и во делот на вработувањата, така да изминатата 2016 година во нашата општина веќе се отворија три нови индустриски капацитети, од кои што два се занимаваат со изработка на земјоделски производи, пред се зеленчук, пиперката, кромит и друг вид, кои што вирее на нашата општина, а додека Везе Шари отвори комплекс кој што ќе се занимава со производство и преработка на пченка, а додека во тековнава 2017 година истиот ќе оди кон проширување на капацитетите со веќе изградба на силоси, сушара, фарма за добиток, како и за преработка на месо и месни производи. Градоначалникот Затковски на денешната пресконференција најави дека во оваа 2017 година предвидено е општина Кривогаштани да реализира нови 30 капитални проекти, кои се од витално значење за општината, а најголем акцент ќе биде ставен на патната и комуналната инфраструктура.